Па ќе се степав со еден, не да се степам стварно, ама се рачнав со еден кој што ја мислев дека е вработен, он да ти бил муштерија. Боже, Он ми приде да се смее човекот, ја мислам ми се смее дека ме зафркава, дека не испат. Абе, викам, сега ќе видиш и тука делење ово, оно, он вика, абе, јас сум муштерија, е, па и јас сум муштерија, извини, викам, чекај. О, И ова Леле, како беше? Е, не, ова мора да го работам. Тоа е, мајстор, ќе ми мести огледало. У ходник, нели, кога ќе влезеш, големо огледало, сопругата да се огледа. И доаѓа мајсторот, не знае кај иде, го праќа. Доаѓа мајсторот дома, така отвара, еј, ме позна. Блок. Сашко? Викам да. Почнува да буши од зидот. Братче, не гледа кај буши, кај него вака. Не, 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 овака. Овака буши. Викам, овака буши. Ја па остави го човекот. Е, ја застанав до него онака, не дека се разбира. Овака буши, брат. Абе, тоа зидот, викам, абе, не така, викам, измери го овака, подели го за да може да биде рамномерно од зидот, оддалечено и од вратата, огледало. Да, да, уште две дупки. Бра, бра, братче. Како со калашников да си пукал од зидот. Ама знаеш колку? На типла, типла става, па уште една, па уште една, абе, граната како да експлодирала од зидот. Викам, братче, па како мислиш ова да го закачиме? Едвај го закачи огледалото, сега на селење треба да се руши станот, на пример. Добиваш нов. Мајстори! Ова е добар мајстор, бе. Ова е добар, блок, ова е добар. Чак, само се исклучи. Ова е добар мајстор, ми се допаѓа. Леле. Еве го поздравувам, после ни стана пријател. Да? И замисли сега муабетов, еве го тука. Да, да, и доаѓа мајсторот. На кого бе ти, ја не знам да правам со бормашина.